А во близина е затворот Идризово. Асистирате таму во кризна состојба. Каква е ситуацијата? Може ли нешто да се открие? Стабилизирана ли е? Бидејќи имаше и најави, нели, за револт, бунт и така натаму и така натаму. И до кога би потраело ако сте во координација со, мислам, со координативниот штаб? Секако дека таму работиме заедно според оперативниот план кој што е направен со службата на казнено-поправната установа Идризово и со армијата на Република Северна Македонија во делот на обезбедувањето, заради тоа што состојбата, намалувањето на кадарот на полициски службеници и така натаму, влијае на оваа ситуација. Можам да кажам дека ситуацијата е целосно под контрола. Сето она што е ставено под контрола на Министерството за внатрешни работи, тоа се влезовите, контролата на се што влегува внатре, е на едно високо ниво. И еве како информација да добиете дека од моментот на траењето на кризната состојба, односно од постапувањето на Министерството за внатрешни работи во затворот Идризово, драстично се намали бројот на извршување на разбојништва, на кражби на територијата и на општина Газибаба, меѓутоа и на територијата на градот Скопје, што укажува на аномалиите кои што ние претходно ги утврдувавме, значи на излегување нелегално на лица од затвор, така да, се додека има потреба од постоење на една ваква состојба, е добро да биде, заради тоа што се работи за безбедноста. Оваа институција мора да биде целосно под контрола, за да бидеме сите ние безбедни како граѓани.